По пријава на зголемени штети кај добитокот од страна на жителите на населението од селата Бање, Тркање, Нивичани и Пантелеј, Ловното здружение Осогово на 3 март организира првата овогодишна хајка на штетен дивеч. 50-тина ловци буквално ги начекаа волците на спиење, ги изненадија и успеа да отстрелат дури 4 и да погодат уште еден, кој ранет успеал да побегне, но сигурно нема да преживее. Направивме една голема хајка, одстрелавме 4 волка. На почеток, првите два ни дојдоа доста на близо, така да имавме голема среќа, ги одстрелавме, после другите два од другата страна, другите колеги шове. Така, успеа стрелат уште два и така да мислам дека хајката беше добра. Првиот беше мажен, после уште дојде уште еден, мислам дека беше исто така машки и третата како дојде, третата женска. Четвртата мислам дека и имаме машки пример. Би сакал да се заблагодарам на сите учесници, на среќните ловци да им го честитам успешниот отстрел. Се одстрелаа 4 волка.